Париска љубов. Утрото е немирно, ветровито и сиво. Останувам во топлата фотеља каде се греам со жежок чај од разновидни билки, искомбинирани фино и претпазливо, што душата ја смирува, налик некоја тивка заспивалка. Но будна сум. Се чувствува благ мирис на твоето нечујно присуство во малата соба. Погледот го раздвижувам кон секој агол од просторијата, но мислам, залудно се залажувам. Единствено нешто што забележувам е францускиот кроасан врз дрвената масичка, испечен во некој париски кварт каде што никогаш не сум била. Но, штом толку привлекува ова задоволство со кое секогаш ми ја разгалуваш душата, си велам, нема сомнеж дека и Париз е така совршено прекрасен. Во секој негов дел. Во секое предградје, во секој парк, уличка, центар. Таму постојано мириса на слатки кроасани и кафе сервирано во голема шолија со француски приказни исцртани на неа. Најчесто Ефеловата кула и шарените цвеќиња и париското сонце, француската мода, романсата и ренесансата и сите спротивности на ова утро. Се, освен твојата постојана неприсутност и мојата голема париска љубов.